21-то издание на манифестацијата Голачки фолклорни средби подготвено да се запише во историјата на третата деценија од културните случувања во Делчево. Од Општина Делчево како покровители ги покануваат граѓаните од регионот да бидат дел од традицијата која на планината Голак на 8 август на предвечерието на празникот Свети Пантелемон собира и над 5000 посетители. Им соопштуваме и ги покануваме граѓаните на Општина Делчево, на сите околни општини и сите добронамерници дека и оваа година традиционално на 7 и 8 август ќе се одржи меѓународната манифестација Голачки фолклорни културни средби. Манифестацијата започнува на 7 август со почеток во 20 часот на летната сцена во центарот на Делчево, каде што ќе настапат културно-уметничките друштва. А на 8 август традиционално се излегува на планината Голак, на летната сцена на врвот на планината Голак со почеток во 20 часот исто така, ќе настапат културно-уметнички друштва од сите гости, земји гости и од Република Македонија. Присутни ќе бидат и делегации на градоначалници, гости на градоначалникот на Општина Делчево. Организаторот Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров за првата фолклорна вечер на 7 август, наречена уште и Балканска плетенка, најавува и богата програма на летната сцена пред спомен домот Аснон во градот. За оваа година се предвидени неколку фолклорни групи кои што за прв пат ќе учествуваат на овој фолклорен фестивал. Ке имаме гости од Република Турција, од Измир. Исто така ќе имаме фолклорни групи од Република Словенија, од градот Вранско. Потоа фолклорна група ќе имаме гости од фолклорна група од Република Србија, од Стара Пазова, и фолклорна група од Република Бугарија, од Сапареви Бањи, со кои што имаме традиционално добра соработка. Во едно голем број на верници на празникот Пантелемон, вечерта ја поминуваат во црквата Свети Пантелемон, која се наоѓа токму на врвот на планината Голак.